Штип сѐ поинтересен за странците со пари. За многу бргу време најавено е отворање на две нови фабрики во општината, инвестирани со странски капитал. Првата е на италијанските бизнисмени, сопственици на Кондиво, фабрика која се занимава со изработка на делови за бојлери. Во Кондево ќе сметам дека ќе имам потреба од малку повеќе машка работна сила отколку женска. Почетокот ќе биде официјализиран идниот месец и сметам дека фабриката треба да започне со работа некаде кон крајот на вториот квартал или почетокот на третиот квартал идната година. Значи, некаде во период јуни, јули идната година тие ќе работат. Инвестицијата италијанците ја најавија уште пред една година, но тогаш сѐ уште не беше дефинирана локацијата. To create, to go inside the Нашата цел е да создадеме браунфилд инвестиција и да направиме фабрика од 10.000 метри квадратни, во која ќе вработиме најмалку 100 луѓе. Нашите планови се да растеме понатаму и да го развиваме бизнисот. Minimum 100 people because we want to grow here. Надвор од Тирс, пари во изградба на фабрика ќе инвестираат и Германци. Веднаш до новата фабрика на Актива, во наредниот период очекуваме изградба на уште една фабрика. Овој пат на германската компанија Semag Fashion, која во тој регион има купено земјиште од околу 35.000 метри квадратни. Во Штип веќе работи американскиот Johnson Controls со 1400 вработени. Technical Textile од вчера почна со 100 работници, а конечно бројката треба да биде 1000. Заедно со најавените нови инвестиции и вработувања, Штип полека, но сигурно станува индустриски центар и место на егзистенција на невработените од истокот на државата.